Со Драги Змијанац, претседател на Првата детска амбасада Меѓаши. Добро вечер. Добро вечер и среќен Светски ден на слобода на медиумите, а тоа ми обезбедува и слобода на говор, изразување на ставови поврзани со проблемите кои ќе ги анализираме и дискутираме денес. Ви благодарам. Точно, правата на децата, благосостојбата на децата е ваша основна дејност во Првата детска амбасада Меѓаши, но понизава меѓуврснички насилства, и тоа на деца од основно образование, значи, во Ново Лисиче, Центар, Козле, Чаир, последниот случај со физичко, ментално дури насилство врз дете во Ѓорче Петров, мислам дека некако ја прели чашата на јавноста. Запознати сте со случајот. Што е причина за едно такво однесување на деца, на ученици во основно? Прво, самите наши податоци говорат, еве, Ало Бушавко, телефонот за деца и млади кој е дежурен 24/7, дека 70% од јавувањата се поврзани со меѓуврсничко насилство. Секако тука спаѓа и физичко, психичко, сајбер насилство и сите форми, и таа бројка посебно се однесува на деца од основношколска возраст. Тоа значи дека меѓуврсничкото насилство или се нормализира, или недоволно се препознава, или многу малку се работи и во воспитно-образовниот процес, и во семејството, и од страна на медиумите, и од страна на граѓанскиот сектор, и од страна на институциите, да се сензибилизираат децата кога го прават, да бидат свесни дека некого повредуваат. Ние имавме една кампања порано, „И зборовите може да повредат“, сакајќи да им укажеме и да ги сензибилизираме децата дека во таа детска возраст посебно се многу ранливи и секоја повреда може да остави и големи последици. Тоа што се зголемува прагот на бруталност, а тоа може да е и рефлексија на она се што децата го гледаат, дали во општествениот контекст, дали во медиумите, дали на социјалните мрежи каде што најмногу се закачени, TikTok, Instagram, YouTube, можеби нема доволно и родителска контрола, можеби е спуштена границата децата да ги користат слободно, а не за едукативни цели за кои всушност интернетот треба најмногу да биде посветен, без родителска, би рекол, не контрола, туку надзор, нешто што на родителот треба да му биде основна задача, да му даде насоки како детето да се заштити од евентуално несакани ситуации во кои ќе западне. Сето тоа тие го гледаат, го нормализираат, го применуваат и никој не го санкционира. Тоа, спомнавте бруталноста, токму просто беше многу тешко во медиумите и да се изговорат зборовите на бруталноста што беше употребена кон ова девојче. Сега приведени, на разговор, нели, беа повикани 14 лица дури, меѓу нив и родителите. Министерот за внатрешни работи вели, има и родители на ученичките вклучени во случајот, рече дека тој случај некако ќе се третира во сенка, заради тоа што се работи за деца, но какви казни, за кого треба да се преземат според вашето искуство со оваа материја? Тука треба да има и група за поддршка пред се за децата, и сторители и жртви, затоа што и на едните и на другите им треба психосоцијална поддршка за да ја разберат ситуацијата во која се нашле. Второ, одговорноста никако не е намалена на родителите. Тука може да се превземе и родителско советување од страна на институциите, може да се направи и засилен надзор на остварување родителско право. Дури може да има и прекршочна и кривична, зависи што ќе утврди истрагата, но не забораваме дека тие деца се нечии ученици, исто така има тука можност, би рекол, контролен, каде што воспитно-образовните кадри треба да ги едуцираат децата и да ги сензибилизираат за врсничкото насилство и за опасностите од користење на социјалните мрежи. Јас би нагласил дека раководните структури и стручните служби се многу важни, затоа што не секогаш родителите знаат и умеат како да ги едуцираат своите деца околу заштита, околу превенција, околу се она што го гледаат, апсорбираат и применуваат брутално во пракса. И уште би рекол дека дури и Министерството за образование и наука и самиот градоначалник на тоа училиште, бидејќи раководните структури ги поставуваат и градоначалниците, треба да преземат мерки кои луѓе работат со нашите деца. Значи, Оние форми на целодневна настава, на воншколски активности, на спортски активности, на активности во природа. Таму да се следат и да се лоцираат кој како се однесува. Не, туку да има такви форми за децата да не бидат премногу присутни на социјалните мрежи. Јас не велам да се ограничат социјалните мрежи, напротив, тие се алатка за описменување, доописменување, информирање и тоа е всушност дигитален простор кај што децата се чувствуваат можеби и најкомотно за меѓусебна комуникација, но некој треба да ги насочи за опасностите кои демнеат, дали од фишинг, од груминг. Так, но видете, има и случаи, вчера ми западна во око, на социјалните мрежи овој викенд циркулира едно сведоштво за пијани малолетници кои со ножеви им се заканувале на своите врсници и на патниците во автобус на ЈСП од Водно до центарот. Па од каде волкава агресија? Јас се обидувам да бидам внимателен, да не употребувам зборови кои можеби ќе бидат премногу груби, но она се што го прават децата е рефлексија на се она што се случува во општеството, би рекол една патологија и ние сме некогаш и неми сведоци. Секоја регулатива во однос на санкција, казни и така натаму изразува немоќ на нашето присуство со децата. Дали родителско присуство, дали образовно присуство, дали присуство на системот, едноставно децата се препуштени сами на себе и го употребуваат, односно го злоупотребуваат тој простор и не треба толку да им се лутиме, затоа што треба да се соочиме сами со себе што правиме ние за тие појави на агресија. Агресија, некогаш агресијата ја применуваат и за да привлечат внимание, да бидат видени, познати, дури прават шоу од булингот со намерно закажување на одредено место, каде што Па, со самото снимање и постирање на жртвата ќе се етикетира, ќе се дисеминира во социјалните медиуми и тоа ќе се сними. И тоа го нормализираат. И зборовите дури погрдни ги нормализираат. Значи, ние имаме, би рекол, еден воспитно-образовен дефект. И многу често лично говорам дека кога ги праќаме ние децата во училиште, сакаме да има безбедно училиште, безбедно училишна средина. Имам впечаток, господин Смијанец, дека најлесно им е на родителите да кажат: "Па добро, во училиштето нека се грижат за тоа." Меѓутоа, тешко тоа. Заемна е одговорноста. Значи, во овој случај што го кажавте со Ѓорче, треба некој да сноси некоја одговорност. Да се истрагата да утврди кој е одговорен и согласно секое отсуство на одговорност и превземање на одговорност и несанкционирање се повторуваат делата и тоа е проблем. А децата, па повторно ќе кажам, посебно во ерата на ковид, кога имаше масовно користење на интернетот за онлайн настава, тие веќе се навикнати на дигиталниот простор. Тој простор им е нив како гаранција на основна елементарна комуникација. Само треба да се дадат насоки како да го користат, во која временска рамка да се лимитира, да има некој тип на, посебно на возрасна родителска контрола или надзор, не дека родителот не му верува на детето, туку напротив сака да го заштити од евентуални предатори. Е, сега тој интернет простор, спомнавте, еве, предатори, многу често се користи за овие фрапантни податоци што излегоа во периодот од 2020 2024 евидентирани 508 случаи на сексуална злоупотреба на деца. И тоа една третина деца под 15 години. Само во 2025 од Народниот правобранител се податоците, регистрирани се уште 96 деца жртви на сексуална злоупотреба, вкупниот број шестгодишен период 604. Што велат вашите податоци? Ние знаете дека уште 2008 и 2014 баравме строго санкционирање на сексуалните злосторници, педофили. Ако детето е под 14 години, а сторителот е над 5 години постар и повеќе, баравме максимални казни затвори. Среќа, законодавецот и собранието го убедивме да се досудат тие 15 години казна и ние дури тие високи казни ги сметаме не за репресивни, за превентивни, затоа што за едноставно луѓето со психичко растројство, односно педофил кој не може да го контролира нагонот и либидото, нема сигурен третман за ресоцијализација. Стручните луѓе ќе кажат има некоја бихевиорална когнитивна метода, но тој кога ќе излезе на слобода најчесто го повторува делото, се рецидивисти во повеќе од 70% случаеви, а што е уште полошо се познаници на децата, најблиските, и тие ги користат тие комуникации и тие канали и многу често тие случаеви кои се откриени се еден спрема пет, еден спрема, можеби и повеќе. Да, проценките секој петто дете дека е жртва. Така. И многу е важно да се говори за тоа. Дури и овој модел што го заговараме, Барнахаус модел, каде што Ако посебно за децата жртви на сексуална злоупотреба, кога се прави интервју, треба да биде на едно место така наречена детска соба која ќе биде прилагодена и за форензичари, и за полиција, и за јавно обвинителство, и за социјални служби, и психолог, и медицински тим да се направи увид и тоа да биде аудио, видео снимка која ќе служи на главниот претрес на судот, да не се дозволува како во минатото на главен претрес сторителот со детето жртва да сведочи. Сега има два моменти овдека кои што се интересни. Едниот е, едно време беше актуелно законско регулирање на ваква материја, на вакви злосторства со хемиска кастрација на педофили. Кој е вашиот став за тоа? Нашиот став е познат. Така наречена медикаментно-фармаколошка терапија, хемиска кастрација за рецидивисти треба да биде задолжителна. Законодавецот предвиде доброволна казна, затвор, доброволна хемиска кастрација за замена за доживотна казна. Ние успеавме за рецидивистите да обезбедиме доживотна казна затвор и тоа со силно застапување и лобирање. Она што не послушаа од собранието пратениците е да носат електронски алки кога ќе излезат од затвор, да бидат лесна мета на детекција на институциите, односно полицијата, зашто тие најчесто се инфилтрираат или во училишта, или во спортски клубови кај што има деца. Еве, земете случај со Битола, земете случај со Гостивар. Таму Гостивар, детето жртва на сексуална злоупотреба е возрасно лице кој бил вработен во училиштето. Во два случаја го има. Така, детето го злоупотребил, го силувал, сликите ги дисеминирал и така натаму. Значи, децата, наместо да имаат доверба во луѓето кои работат со нив, тие ги злоставуваат и ги Тоа значи дека овој регистар на педофили, докажани, осудени, дека не врши многу работа? Не, малку е комплицирано. Може да биде функционален само во случај ако институциите кои вработуваат луѓе имаат увид и под одредени законски обврски го набљудуваат, го следат и вработуваат. Но повторно ќе кажам, тоа се луѓе кои се веќе осудени. И за нив и може да имаме увид. Но што за оние кои не се пријавени, не се осудени и се на слобода, а може да го повторат делото? Како да се превенира? Да. Што треба, еве, генерално вака, кога ќе размислам, на ова поле да се смени во системот, во казнената политика, па и во социолошко, психолошкото влијание и советување, за да се смени таквото девијантно однесување на возрасните, на педофилите, а и кај децата да се штитат повеќе и да бидат поискрени према родителите? Знаете, децата од голема љубопитност откриваат и свои лични податоци и свои фотографии. Затоа грумингот е опасен, бидејќи тој од другата страна ние не знаеме кој е. Тој може да е возрасен човек кој се обидува да ја стекне довербата и наклонетоста на детето и детето му се доверува. И затоа во такви ситуации треба децата веднаш да алармираат до најблиските, дека некој праќа непријатни содржини, дека бара средба и така натаму, зашто може да биде катастрофално тоа, би рекол, онлайн додворување кое најчесто завршува и трагично и по детето жртва. И во ова меѓуврсничкото насилство, па еве и во сексуалната злоупотреба, некако социјалните мрежи всушност се или причина или последица, желба да се експонираат, нели, ваквите настани, или пак служат како за запознавање првично со скриени идентитети. Па оттаму, мислам, Македонија е една од ретките земји, веќе станува една од ретките земји која што не го спречила или не го ограничила користењето на социјалните мрежи кај деца, најчесто обично 15 годишна возраст. Веќе начнавте, кој е вашиот став? Има предности и недостатоци. Предности е што единствен простор кај што децата го имаат да комуницираат со своето другарче е онлайн, бидејќи многу малку се на улица или во спортски клубови, настани и така натаму, и ако им го ограничиме тој простор, тие може да најдат друга платформа, друг простор каде што не ќе имаме можност да ги контролираме. А проблемот не е законодавецот ако го ограничи по возраст или со алгоритми, или со возраст, или со некаков начин на родителска контрола, му даде насока дека детето има, еве, во Словенија, Шпанија, Грција и други некои земји заговараат да се забрани користење на социјални мрежи под 16 години. Што може се да се случи во ерата кога бараме дигитална писменост, кога бараме интернетот да ни биде алатка за сознание, кога вештачката интелигенција со сите тие можности кои ги нуди, дали ќе ја постигнеме целта или повеќе треба да одиме на превенција, на едукација за опасности. Јас тука би го повикал и Министерството за дигитална трансформација, кои имаат можност да ги ангажираат училиштата преку МОН, да се едуцираат што повеќе децата, бидејќи некогаш и родителите се презафатени, нема доволно време Тоа е најчесто изговорот кај сите, меѓутоа, еве, може ли да помогне, ако веќе не можеме да ги отстраниме од социјалните мрежи, да овие уреди не ги користат во училиштата, каде што најчесто и разговараат и си ги разменуваат материјалите што се од интерес за децата? Тие и на свеченост некоја или било каква, децата се цело време онлайн. За да ги вратиме малку во Треба да ги вратиме во живо комуникација. Едноставно таа комуникација во живо за нив станува се по, како да кажам, невозможна мисија, бидејќи многу малку им овозможуваме простор каде што тие во живо ќе комуницираат меѓу себе. И тука морам да кажам дека има префрлување на одговорност од страна на училиштето кон родителите, од родителите очекување кон училиштето. Тука може да имаат голема улога и самите медиуми во некаков тип на едукација преку едукативни програми, но ја мислам дека и самите деца веќе толку многу го владеат овој дигитален простор и се толку дигитални писмени да едноставно можеме само повеќе да го нотираме фокусот околу опасностите од користењето на социјалните медиуми. Добро, продолжуваме да ги следиме случаите. Драги Змијанац, претседател на Детската амбасада Беѓеши, гостин во Тема на денот. Ми беше драго што ме поканивте, се надевам дека барем малку може ќе им помогнеме на родителите, воспитно-образовниот кадар, институциите и граѓанскиот сектор и медиумите да се здружиме за да го обезбедиме правилниот раст и развој кај децата. Мислам, родителскиот аларм е прв што треба да го разбудиме. Ви благодарам.